Добар ден, драги гледачи. Уште едно издание на Фолк Естрада. И ова саботно попладне се дружиме. Јас ве ветувам квалитетен разговор, квалитетен гостин и квалитетна македонска музика. Повторно заедно со нас група Оскар од Битола. Добро не дојдовте уште во една емисија. Денешниот наш гостин докажува дека истрајноста во Македонија се исплати. Тој живее за и од музиката. Својот мир го наоѓа во семејната куќа во Драчево, а пак својот немир го споделува со публиката. Денешниот гостин, кралот без круна, господинот Миле Кузмановски. Добре ни дојдовте. Ке може ли прва музика, а потоа разговор? Повелете. Време си лета, живеамо ден за ден. Некогаш пијан, ама здрав сум како дрен. Еба знам, збори цела чаршија. Миле пиел, миле лумпува. Море знам, нека збори чаршија. Миле пие и ке лумпува. Сме живи, здрави, да сме вечно млади, нека има вино, жени, убави. Да сме живи, здрави, секој нека слави, своји малки да заборави. Да сме живи, здрави, да сме вечно млади, нека има вино, жени, убави. Да сме живи, здрави, секој нека слави, своји малки да заборави. Времиња луди крпам, едва и крај со крај. Душа ми вели, дечко, уште една дај, после пак ке ме збори чаршија. Миле пиел, миле лумпува. Море знам, нека збори чаршија. Миле пие и ке лумпува. Да сме живи, здрави, да сме вечно млади, нека има вино, жени, убави. Да сме живи, здрави, секој нека слави, своји малки да заборави. Да сме живи, здрави, да сме вечно млади, нека има вино, жени, убави. Да сме живи, здрави, секој нека слави, своји малки да заборави.
ćeš, reko moja životna, od ovde do večnosti, baraš samo mala pritoka, ljubov nedoprena. Da li može da se nagleda sliki od ubavina i ta voda penljiva, duša da iskapa. Pesno ti si večna, ja sam samo patnik na minuvanje. Ede Gospod znaje, zašto kratko traje vreme za miluvanje. Pesno ti si večna, ja sam samo tuka da se obidam. Uštednaš pesno, spuneto i lesno, ko nekogaš, tebe da te zavedam. Skitav kako vetar proleten, barav svoja vistina. Čekav kako jasen stoleten, pijano tišina. Da li može da se nagleda sliki od ubavina i ta voda penljiva, duša da iskapa. Pesno ti si večna, ja sam samo patnik na minuvanje. Ede Gospod znaje, zašto kratko traje vreme za miluvanje. Pesno ti si večna, ja sam samo tuka da se obidam. Uštednaš pesno, spuneto i lesno, ko nekogaš, tebe da te zavedam. Ko nekogaš, tebe da te zavedam. Добар ден, господине Миле, во Фолк ексклузив, веќе ни бевте гостин, меѓутоа во Фолк Естрада за прв пат. Добре ни дојавте. Добро ве најдов, благодарам за поканата. Како сте? Одлично, Одлично. супер. Како ви се допаѓа нашето студио? Па, добро е, одлично е, супер. Супер изгледа. Благодарам. Ние обично во Фолк Естрада, вака со повозрасни гости, да не не ме речеме наврадам, стари, да не ме наврадам сега. Меѓутоа со поголемо музичко искуство, Так. започнуваме со детството. Так, Најверојатно и за вас е тоа најбавиот дел од животот. да. Какво детство секако. имавте, од каде сте, што сте? Се да ни раскажете. Роден сум во Скопје, живеам во населбата Драчево. Таму и ми помина детството со моите другари, малски живот. Оние моменти кои што сега овие генерации малку ги запоставија. Игрите, што знам, серва, баскет, фудбал, џамли, на мор. Како рековте? На мор. Што е тоа на Тоа мор? е игра со џамли на мор. Се викаше, Тоа е или сигурно фанта. башка игра, не И пре. фанта. Фанта ставате една црта и фрлате
железни парички, кој е најблиско до линијата, ги собирате сите пари, фрлате, кажувате петка или глава, па кој погодил, кој има повеќе глави и петки, тој ги собира ситните пари и така. Тие беа детски игри. Долгата магарица неизбежна. Ја бев перниче стално, пошто ако рипав, јас на нив, тешко нив. така да имаше онаков живот, баш малски, за разлика од сега, кој што е веќе доста модерен, доста нели се е на дланка, имаме YouTube, имаме интернет, имаме се живо. Меѓутоа игрите ги нема. Игрите ги нема. Затоа дечињата се уште од мала возраст претпоставувам со новчарчиња и така натаму. Но добро, секое време носи со себе и нешто позитивно, нешто негативно. Каков бевте во училиште? Дали бевте палавко или бевте на мирно детенце Па- кој што сите го обожаваа? Па морам да бидам искрен, не бев некое лошо дете. Тоа е најверојатно благодарност и до моите родители кои што ме воспитувале така. Бев примерно дете, примерен ученик. Ако не ги броиме оние детски глупости, што знам, берење цреша во тук двор, Дали ве фатиле кај никогаш си, додека па како не, крадете цреши? кого не фатиле, на дрво, кој е качени на дрво сите, му ги јадете црешите на комшијата, и нормално. Но добро. Тоа веднаш оди кај родителите? Да, не, добро, не одеа до таму, затоа што, нели, ипак сме деца, они не знаат тука од малото, така да не било проблем никогаш. Никогаш. Дури ќе бевме карани зашто сте кршеле гранки, јадете и симнете се, не морате да кршите гранки. Од тој аспект. Инаку било се окей. Дали се сеќавате можеби на некоја случка која што до ден денес ја паметите и знаете да се насмеете? Нешто да сте направиле што потоа и ви искарале, меѓутоа сега вас ви е смешно? Па, ете ги тие се тие моменти. Кога ќе излезеа оние Сливите сигурно зелените кајси, ги Најубавите. сакавме најубавите, киселите. За тие изедовме по некоја шљаска, пошто му ја обравме ептен на комшијата. Не оставивме ништо. Така е. Игравме, што знам, Војна и мир имаше една игра, правевме чатали со пачки, жичани и баш беше војна. Дури знаевме да се повредиме, но тоа е деца, не размислуваат дека можат и до таму да отидат. Но во принцип се поминувало некако така, да не е со поголеми последици. Големи повреди. Така. Каде се запишувате средна? Средно завршив ветерина. Ветерина? Во Драчево. Ветеринарен всушност во Кумш. техничар, да. Ги сакав, Зошто баш- ги сакав животните многу и чував кутриња доста. Дали сега имате некоја миленица? Сега немам затоа што немам време. Ако земете милениче, треба да му се посветите. Ќе биде казнето ако е само така пуштено, нели, само на себе, не е доволно само да го храните, сака и, нели, третман како секое живо суштество. Така да во овој момент немам, што не велам дека нема да имам. Отлично. Штом сте толков љубител на животни, ги сакам мислам дека ќе дојде. животните. Ветерината ја завршив со голема љубов. Но Љубовта кон музиката ли победи? па и не знам сега дали е така, но не се каам дека е така. Тој момент кога јас завршив ветерина, имаше факултет да се учи во Сараево, во Белград и во Загреб. Таков факултет во Скопје немаше, многу подоцна се отвори. А во тој момент па Југославија се растори, имаше војна и не можев да заминам никаде на студии како ветеринар. И се вратив на љубовта музика, она која што мислев дека ќе биде хоби, но хобито ми постана професија. Не жалам за тоа никогаш, затоа што му благодарам на Бог и на себе за упорноста и за тоа што го достигнав ова ниво во музиката. И јас не жалам што не сте ветеринар, бидејќи нема да ве познавав и немаше да познавам ваков човек како што сте вие. Пред сте човек, а потоа и пејач. Ти благодарам. Ајде, можеби средно школа веќе тука се сигурно првите љубови. Љубови, па нормално. Што се случува? Каков бил Миле тогаш?
Како направи ово. Може би ви фали тоа време за посетувате сега на... Недостасува. Знаете како ќе зборувате вака од ние тогаш и се фаќате дека малку сте и подостарели. Повозрасни. Повозрасни. Убави школски денови. Многу пријателства, многу другарства останати од тогаш. Нормално и првите љубови, како што и кажавте. Нормално дека ќе се присеќате цел живот, нели кога ќе поправите на таа тема муабет и ќе ви текнат на многу случувања. Завршивме училиштето, во меѓувреме нели тие екскурзии се интересни, дружења, излегувања. Тогаш работеше како дискотека Ноќен клуб МНТ. Се излагаше таму, Чаршија беше актуелна многу. Имаше Джаджо 20 Кец, Раф. Па во градот кај Ани Бони беа тогаш интересни. Така да имаше места каде да се излегува и да се дружи. Имаше сендвичари како што сега има многу. Тогаш беше Камел. Камел беше тогаш. Тогаш беше Камел, така една култна сендвичара, да ја наречам. Бидејќи вашата професија го прави тоа што го прави, вие сте постојано во град, како што би рекле ние, по ноќни клубови, по... Вашата професија, тоа ви го наредува, морате таму да бидете. Колку се сега сменати луѓето што излегува, мојата генерација сега што излегува и вашата генерација тогаш кога сте излегувале вие, дали има промени во генерациите? Па мора да има, нели, затоа што е од оваа дистанца, како што има промени од моето излегување и на моите родители, пример, или на оние малку помладите. Што мислите, кој повеќе се забавува? Секој мисли за себе дека добро му е, се забавува, нели, кога се забавува му е добро. Сега за разлика од ова време, ова електронската музика нели превладува во дискотеките или поточно ајде ќе кажеме дека фолкотеки се повеќе него што се дискотеки. Тогаш се тие беа интересни хитови од тоа време, 80-тите години и 90-тите. Зборуваме за светска сцена кои што беа хитови. Тие се слушаа по дискотеките. Забавите се во принцип најверојатно слични, пошто е гласна музика. Сега само што е малце ритамот различен, овде е цело време. Ваму имаше и моменти танго, пример. Така да, но и таму имаше брза музика, и тоа време имаше доста брза музика. Но пак ќе ви кажам, секој како се чувствувал во моментот, ако му е тоа добро е окей. Не гледам дека тогаш некако другачие се забавувавме или не знам, па и сега у дискотека кога ќе влезете врие се, нели? Играат, джускаат, секој со своите пријатели, другари, дечко, девојка и така натаму. Дали се дружите со истите луѓе кои што се дружеле и од детството, од средно училиште? Па да, па како не. Како не, тие се другари со дел од нив и се ородивме, нели? Имам кум кој што заедно учевме осмолетка, така да тоа е другарство кое што постоело и ќе опстои. Сега со текот на работата и со текот на животот ќе сретнете и нови ликови кои што некои можеби ќе ви станат добри пријатели, но некои ќе бидат пријатели само од интерес. Но за среќа километражата која што е помината и она анализа на луѓето, слободно можам да кажам дека знам кого сакам до себе, а кого не. Знаете веќе да ги процените луѓето. Господине Миле, дали може сега замени за вашите вистински пријатели песни? Секако. Повелете. Благодарам. Јако срце
ne se predava, neka boli se ke izdrža, se koji treba da se dokaže. Ivo Maka rekle stanite, praviš to ke praviš, eden živote, gledaj dobro da proživeš, sve što srce vara, ne mu skratuvaj, i so ljubov duša daruvaj. Praviš to ke praviš, eden živote, gledaj dobro da proživeš, sve što srce vara, ne mu skratuvaj, i so ljubov duša daruvaj. Padni, stani, ovoj živote, kakov da je, neka potraje, što vo duša mrak od zaseni, kaj da je, ke se rasteni. Praviš to ke praviš, eden živote, gledaj dobro da proživeš, sve što srce vara, ne mu skratuvaj, i so ljubov duša daruvaj. Praviš to ke praviš, eden živote, gledaj dobro da proživeš, sve što srce vara, ne mu skratuvaj, i so ljubov duša daruvaj. Praviš to ke praviš, eden živote, gledaj dobro da proživeš, sve što srce vara, ne mu skratuvaj, i so ljubov duša daruvaj. Praviš to ke praviš, eden živote, gledaj dobro da proživeš, sve što srce vara, ne mu skratuvaj, i so ljubov duša daruvaj. Da možam jedna pesna jaz da napišam, teška pesna, bolest, ljubov, sve što lekuva, ama ne možam, nemam zborovi, nemam uteha, golema je taga ljubovna. Ej, nema lek, nema uteha,
љубов лекува. Da može ova pesna bol da lekuva i soproška bol ka rani da zaceluva. Ne može, nemam sporovi, nemam uteha, golema je taga ljubovna. Ej, nema lek, nema uteha, ljubav, samo ljubav lekuva. Nemam sporovi, nemam uteha, golema je taga ljubovna. Ej, nema lek, nema uteha, ljubav, samo ljubav lekuva. Господине Миле, веќе 26 години сте на оваа македонска фолк сцена. Да. Кои моменти од сите овие 26 години ќе ги запомните и вечно ќе останат во вашето сјавање? Зборуваме за кариерата, за Да, работата. музичката. Така. Па нормално е дека ќе се присетам и на почетоците. Ќе се присетам на патот кој што го одев за да дојдам до ова што сум денеска и оној после тоа за обстојување таму каде што сте дошли. Почетоците беа различни од ова време сега. Сега има многу студија приватни каде што можете да снимате секаде, да ви подотераат малку дека е тоа добро и да мислите дека е тоа добро. Но има една вистина друга која што треба да застанете во живо и да пеете. И тука тука веќе ќе ви се јави не може. проблем. Сигурно ќе ви се јави проблем затоа што тука нема кој да ве нашминка. Се сеќавам Тука на едно мора- дружење наше кога рековте мора да се има малку да се направи разлика помеѓу пејачи и оние кои што сакаат да глумат пејачи. Не знам дали се сеќавате кога разговаравме и дека треба Може малку би да со- се разграничат пејачите. Па како и во секоја работа што има, нели, не има секакви, така и ова е работа, професија, како и сакаме да ја наречеме. Што сме се посветиле по толку години на работата, сигурно има и искуство и нешто вредело па и останало, нешто позади нас. Моите почетоци беа во тогашната и сегашната МРТВ, кај што беше само едно студио каде се снимаше музика и навистина беше тешко да влезете да снимате туку така. Јас изодев еден пат кој што претпоставувам и другите го одели или еве за себе ќе говорам. Првите снимки беа доста стари песни, оние преработки со оркестарот, со народни инструменти, па влегувате после со чолгиите, па потоа со големиот ревијален оркестар. За да дојдете до таму, значи требате да поминете еден филтер и да ви одобрат, да ви кажат дека можете да го правите тоа. Се сеќавам на првото моје снимање во М3 кога влегов.
Која песна беше таа? Кога годило ми се Сладкале мамоле. Стара песна, Добри Ставревски ја имаше испеано. И таа ја добив, па потоа се нижија многу. Староградска музика таква. Негде направив околу 5-60 снимки со тие оркестри, за да дојде потоа, нели, фестивалски крштевања и така натаму. Не беше лесен патот, морам да бидам искрен. Значи, ако размислим од 90-та, ако сум почнал, 2000-та е мојот врв и зенит, каде што ги собрав сите награди и признанија за како пејач, песна и се околу тоа, околу мојата кариера, но никогаш не е доцна да го добиете признанието. Точно така, никогаш не е доцна. Не на секој фолк пејач му си има случајно да најави концерт и билетите да се продадат сите, и тоа во рекордно време. 2010, ако не се лажам, беше првиот концерт, потоа 2012, 2014. И умеѓу време многу концертни настапи. Зборуваме за Пивофест, зборуваме за Винофест, зборуваме за културни летани из градовите ширум Македонија, зборуваме за такви настапи кои што се сат, час и пол ваш настап и концерт. Сега ќе се присетите на првиот солистички концерт. Што ви остави најмногу впечато? Какво чувство имате? Бидејќи јас како што знам, тоа ви била едно од најголемите желби во врз со кариерата. Нормално на секој пејач нели да има свој солистички концерти. Нормално голема одговорност, чувствувате измешани чувства и емоции, затоа што кога ќе излезете гледате преполна сала и тие очекуваат да им приредите 2 часа убави моменти на памтење и за нив, но и за мене, нели? На тој концерт имав трема многу и таму јавно им се обратив, им кажав, им го признав тоа, затоа што навистина беше одговорност да се сработи, но на моја среќа мојот однос со публиката е многу близок и многу лесно се разбираме. Токму затоа и била преполна салата. Така. Вториот веќе е малку порелаксирано, поучен од тој првиот и анализирајќи каде се грешките, да се поправат и да биде уште подобро. Дали мислите дека имаше грешки на првиот концерт? Па добро, има лапсуси. Има лапсуси кои што јас но се па и природни. Вие сте ги знаеле. Да, но се природни. Но се природни, нема глума, нема ништо. Искрени се. И реков, ајде малку и да поправиме, па и нов концепт музички зборуваме како формат. И тој помина прекрасно 2010-та. 2014-та беше фантастичен концерт. И емоции, и джускање, и играње, и пеење публиката. Публиката пееше голем дел од песните. Така да, убави спомени кои што сигурно ќе останат вечно во мене и па до крајот на мојот живот. Одлично. 2016 година сме. 16-та, така е. Сега парна година е. Да, време за концерт. Го промашивме периодот кога јас правам концерти од една причина која што универзално ни се реновира. За нас фолкерите таа е некако многу за нас сала. И бевме на размислување што да правиме и свативме дека е подобро оваа година да оставиме, па до година да, 17-та, некако да ја преадаптираме за тој момент, па ќе видиме, сала треба да се одбере, да секоја друга сала ќе бара други захтеви, оваа веќе ја знаевме што се ни треба, но не е проблем, ќе се прави како треба да се прави. Како варијанта ни е Метрополис. Па ќе видиме, но ќе треба да се адаптира за мојата музика. Пошто имам и
публика која што е и млада, но и она малку Повозрастна, сигурно ќе мора да се стават столчиња. Ќе мора да се нареди некако да се направи. Ќе мора да го осмислиме добро. Јас мислам дека ќе се осмисли тоа добро Па и дека јас се се надевам. служуваме И веќе јас концерт. би сакал да се оствари и уште еден мој предизвик е на малку поголема сала од универзална. Негде околу 2 универзални. Многу се, пак ќе споменам, вие сте еден фолк пејач кој што има толку многу фанови, многу ретки се фолк пејачите кои што имаат во Македонија многу фанови. Со што ги придобивте? Како успеавте? Бидејќи многу повеќе од фолк пејачите во негде надвор од Македонија се многу попочитувани од во Македонија. Не знам некако дали бидејќи Тоа е стилски до музиката. Веројатно. Да. Да, веројатно и дали се желни австралијанците такви, конкретно сега за Австралија, ако видите 90% од песните се зурла, тапан и текст печалба и така натаму, печалбарски контекст, што мислам и дека е премногу, искрен да бидам. Јас се задржав на оно што го правев од почетокот и до ден денешен, не дека не снимив и јас патриотски песни и за тугина и така натаму, но да не се претерува во се што ќе правите. Тоа се наменски песни направени за да се замине Австралија. Јас бев 5 пати Австралија, ја видов и Австралија. Поминав прекрасни концерти и моменти таму со нашите луѓе и мислам дека и тој дел го видов, и диаспората, така да и ден денеска се слушам со многу луѓе и пријатели што остана од тоа време. Блискоста со младата публика и јас е токму тоа. Модерната песна. Модерната фолк песна, така, урбаниот текст кој што е приказка и за сегашноста, нели, љубовта како тема која што е неисцрпена, но спакувана во ова време модерно, затоа и можеби проаѓа така како што проаѓа. Внимателно одбрана и мелодија и текст, како што рековме, и искрените настапи со нив каде што гостувам. Се трудам да им направам убава вечер, да поминат убави моменти, да се изрелаксираат и да посакаат и пак. Одлично. Може ли сега повторно песна? Ева за Секако. овој пат за фановите. Може. Повелете. Кажи ми во 4 очи и ќе се помирам. Не сум човек што со глава под зидот удира. Нашите кафани ќе ги напуштам, сите музиканти ќе ги распуштам. Што ќе ми е тоа кога немам кому да се враќам? Кажи ми во 4 очи и ќе се помирам. Не сум тој што криви дрини, во љубов исправа. Сите стари сметки ќе ги исплатам, со моите боеми ќе се испратам. Што ќе ми е тоа кога немам кому да се враќам и да се смирам и во глава обелам. Одусни, нема да те избркам. После тебе јас сум крал без круна, виолина без златна струна. После тебе јас раскрстив со љубовта.
se pomira. Ne ova prva knedla što moram da ja godnam. Svirači nastalne doagajte, taksisti moji veke ne me čekajte. Što mi je to ako ga nemam, komu da se vraćam i da se smiram i vo glava obelam. Od usni nema da te izbrkam. Posle tebe ja su kralj bez kruna, violina bez zlatna struna. Posle tebe ja raskrstim so ljubov tam. Posle tebe ja su kralj bez kruna, violina bez zlatna struna. Posle tebe ja raskrstim so ljubov tam i so pametan. Koga igraš peš, me zbudaluvaš. Koga mi se smeš, me izluduvaš. Koga igraš peš, me zbudaluvaš. Koga mi se smeš, me izluduvaš. Zaigraj bosa, kači se na stol, rastresi kosa, udri kako grom. Igraj srce, igraj od ljubavi mi, igraj srce, igraj i ne zapiraj. Ej, zlato moje, oko moje, gdje te ženam jas, gotovo je. Igraj srce, igraj od ljubavi mi, igraj srce, igraj i ne zapiraj. Ej, zlato moje, oko moje, gdje te ženam jas, gotovo je. Zaigraj bosa, kači se na stol, rastresi kosa, udri kako grom. Igraj srce, igraj od ljubavi mi, igraj srce, igraj i ne zapiraj. Ej, zlato moje, oko moje, gdje te ženam jas, gotovo je. Igraj srce, igraj od ljubavi mi, igraj srce, igraj i ne zapiraj. Ej, zlato moje, oko moje, gdje te ženam jas, gotovo je.
srce igraj i ne zapiraj. Ej, zlato moje, oko moje, gdje te ženam jaz, gotovo je. Ej, zlato moje, oko moje, gdje te ženam jaz, gotovo je. Ние продолжуваме сега со муабетот. Имам едно прашање до вас. Како е можно во една песна, и тоа наречена роман, да бидат сместени сите емоции, сите искушенија, сите недостатоци од животот по заменување на насакана личност? Па добро, романот е создаден од како се случи тоа. Виновник за тоа е Александар Митевски. Негова е песната. Во тој период настанаа две такви песни. Другата е Ако слушаш. Таа е па директно обраќање на особата која што е изгубена мојата сопруга. Тоа е песна на Орце Лазаров и Даме Коларовски. Исто прекрасна. А ова е романот, во исто време излегува некако двете. И се мислевме што да правиме. И рековме дека се и двете добри песни и дека заслужуваат да бидат снимени. Ги снимивме. Романот, ако го послушате, кога не би ми се случило тоа или не би знаеле дека ми се случило такво нешто, можете да го гледате и како несрекна љубов, разделени двајца млади луѓе и така натаму. Но веднаш се врзува до мене затоа што се знае приказката. А оваа па другата е директно обраќање, ако слушаш. Таму некаде, тебе ти ја пеам, не каниме и така натаму. Така да, и двете излегува во ист момент, не жалам ништо, баш напротив, многу се добри песните и двете се прекрасни номери. И мислам дека ќе останат такви како што се спакувани и ќе ги слушаат луѓето онај момент кој ќе посакаат да ги чујат. Одлично, баш ми е драго што се испеани такви песни. Сега продолжуваме малку за приватниот живот, односно веќе за вашите керкички. Близначки, 12,5-13 години, основно училиште, вие татко, кој што како успевате да сте постојано на настапи, постојано со професијава некаде патувате низ нашава држава и да се грижите за две прекрасни девојчиња? Имам за среќа да они се и веќе, нели, не се ни големи, па не се ни мали. Училиштето си го туркаат, си ја бркаат својата работа. И јас преку неделата сум најчесто дома. Преку ден, кога имам неколку состаноци, да ги завршам, да се видам со луѓе, пријатели и така натаму. И потоа сум дома со нив. Викендите, да, имам настапи. И тоа се вечерни, нели, моменти. Ќе испеам, се враќам утрото, преспивам и повторно сум тука, така да гледам што повеќе време да сум со нив. Како издржувате, господине Миле? Дали е тешко сето тоа вие што го правите? Или пак сета онаа сила која што имате ја даваат вашите керкички? Нормално двигател се тие за да продолжите понатаму да работите и да творите. Секоја работа своја тежина. Јас не се жалам. Ниту сакам да ме сожалуваат. Добро ми е, се носам, се борам, така и ќе биде. Сигурно имате поддршка од многу пријатели, роднини и од вашите фанови. Секако имам помош и од домашните, имам помош и од пријателите, имам помош од луѓе кои што ми значат и јас нив и така натаму и така да тоа е взаемно. Одлично. Не секој пејач, морам да променам темата. Јас не можам повеќе да разговарам на оваа тема, ќе ми извините. За вас многу ми нека ќе речат дека го
имате достигнато врвот. Односно, Не каниме беше песна која што доби награда за најслушана во последните 20 години, односно Независност на Република Македонија, така е. Дали е тоа врвот во вашата кариера? Па врвот, ајде, нека е врвот. Во Македонија во овие услови какви се ги имам достигнато сите оние моменти кои што за еден пеач значат. Признанија добиени многу. Благодарен сум на публиката која што ја избра да биде за 20 години независност на Република Македонија песна, како што ја рекоа, на независноста. Во конкуренција на многу убави песни, други, кои што, нели, во тие 20 години се снимени. И секако дека е убаво чувството да ја понесете таа титула. Тоа е повторно благодарение на луѓето кои што ја сакаат мојата музика. Тие гласале, тие ја направија да биде Не каниме таму каде што е местото, неверојатно. Одлично. Дали мислите дека ќе се повтори таков хит во Македонија? Никогаш Или пак еве кај вас во вашата кариера, да не споменуваме други. Никогаш не можете да знаете, тоа не може никој да го предвиди. Треба многу време за да постане една песна таква антологиски хит. Во ова време имаме недостаток на емисии каде и да се пуштат и да се завртат. Тие песни мора да се слушаат секојдневно, за да нешто и влезе и остане во увото кај слушателот, а тоа што не е добро, нели, и они сами ќе го тргнат. Но мене ми недостасува емисии каде ќе се презентира македонската музика. Еве, вие сте дел од тоа кој што се борите да македонската музика обстои и ви благодарам за тоа. Каде што ќе можеме да ги кажеме, испееме новите песни. Крал без круна некако се двои веќе од ова, но не можам да кажам дека може да го достигне врвот на Не каниме, затоа што многу е голема. Многу е голема и глупо би било да споредувате, не знам, песна со некоја, секоја си е посебна за себе, секоја ќе си најде дел од слушателите кои што ќе ја посака, засака и така натаму. Кипа се обиде да ја припее таа песна и како ја не куниме нешто. Така нешто. Да. Меѓутоа не успеа. Дали затоа што ние го бараме Миле Кузмановски во таа песна или која е причината? Што мислите вие? Јас пред да ја сними бевме во една емисија заедно, јас и тој гостин. И он ме праша, сакам да ја препеам, дали би дозволил. Јас му реков дека од мене немаш проблем да ти дозволам, но мораш да го прашаш авторскиот тим кој што Кој е автор на таа песна, ако не се лажам, Борче ли е? Борче Нечовскиот текст, Орце Лазаров музика и Гоце Димовски аранжман. Сега за жал веќе покоен. Трубачот од танцовиот оркестар. Песна која што, знаете како луѓето се навикнати на пејачот кој што ја пее. Па поготово кога се работи за еден таков голем хит. И луѓето се навикнати на таа numera и навикнати на мене, на мојот портрет, на мојот лик. И е многу тешко и што не мора да значи дека кој јас сум ја испеал и станала хит, дека и друг кој ќе испее ќе биде исто хит. Нема такво мерило. Како и обратно, јас да земам негова песна да ја препеам, можеби никогаш нема никој да ја чуе, затоа што тие се песни кроени по портретот на пејачот. И му кажав, тогаш баш му кажав, немаш потреба од тоа, затоа што е навистина голем хит и мислам дека ќе си направиш контраефект. Нема да постигнеш целта. И така би. Да, така се случи тоа што се случи, испеа, препеа. Ја препеа и никаде нема. Толку. Не успеа. Како да ви кажам, јас
Многу луѓе посакаа да преснимат Неканим. И ја преснимија. Меѓутоа ние Но го бараме веројатно Мила Оригиналот, Кузмановски во низ. нели? Секој оригинал си е по себе оригинален и една препорака до сите помлади колеги кои што почнуваат со работа. Треба да бидат своји, не да копираат ни Миле, ни друг, ни трет, ни пет. Своји, создавајте ваша музика, создавајте ваш имидж, создавајте, не знам, ваша лична карта. Само така има успех. Морате да сте различни, што би било сите кои би биле копи-пейст. Точно. Убаво е на пазарот да има Малку различности, различности за да луѓето видат што сакаат, да одберат што сакаат. Така е, браво, значи ова треба да го послушаат господинот Миле, бидејќи тој има кариера позади себе и Добро, веќе врвот на... искуството покажало така, дека морате да сте свој за да се одвоите од толпата, нели, за да бидете и препознатли. Пред да најавиме музика, односно Неканиме, јас би сакала да оди следна песна. Сакам да ја прашам нешто пред, не знам точно колку време, почитав во некој печатен медиум дека повеќе нема да имам обврска работна преку недела, ќе сакам да се одморам. Дали успеавте во тоа? Да, викендите работам. Само викенди, значи. Само викендите работам. Ако имам нешто нестално, но нели некоја прослава која што е низ през неделата, да, ќе ја одработам, ќе бидам таму кај што треба, но гледам повеќе да се тоа настапи викенд, за да другите денови и малку соберам сила, затоа што не дека престарев, но 26 години не се ни малку. Патување, пеење, враќање во едно време и така натаму. Гостувањата траат, тие се сами по себе интересни, различни луѓе, различни градови и така натаму. Но тоа е дел од мојата работа, не се жалам, пак ќе ви кажам, баш задоволство ми е дека е така. Драго ми е дека на моите настапи имам народ кому да се обратам и да пеам и ме чини среќен и задоволен. Одлично. Може ли сега Неканиме уште некоја песна? Може. За мене. Повелете. Утро ли е, не знам што ли е, кој ден ли е, месец, година. Лажат сите кога велат, време штом ќе мине, тагата ќе помине. Никој праг да помине, да ме праша како е и да сакам да му кажам, грло ќе се стегне, ќе му кажат очиве. Нема лек, што ме рана слана посла, знаеш ли за доста, кога земаш, земај се. Звездо, нека угасне, срцево што нема век, ме рана слана посла, знаеш ли за доста, кога земаш, земај се. И вака не оставај ме.
da pomine, da me praša kako je i da sakam da mu kažam, grlo ke se stegne, ke mu kažat očite. Zvezdo neka ugasne, srcevo što nema vek, što me rana slana posla, znaš li za dosta koga zemaš, zema i se. Zvezdo neka ugasne, srcevo što nema vek, što me rana slana posla, znaš li za dosta koga zemaš, zema i se. Baka ne ostavaj. Seke promeni, ko staro vino štonke odleži. Vreme minuva, a vo srcevo ništo ne se smenilo. Samo traga povistinata, a jas ko đavol begam od neja. Vrti kako ploča rasipana i samo neja ja povtoruva. Kako šprice živote moj, izmešaj sreća i manku taga i nauči go srcevo da ne odi po nejzina traga. Kako šprice živote moj, izmešaj sreća i manku taga, i nauči go srcevo kako da navikne na lagan, kako da žive solagan. Se trudam veke odamna, druga ljubov da mu podmetnam. Srcevo od prva ja prepoznava, se koja tvoja kopija. Kako šprice živote moj, izmešaj sreća i manku taga, i nauči go srcevo da ne odi po nejzina traga. Kako šprice živote moj, izmešaj sreća i manku taga, i nauči go srcevo kako da navikne
me nalaga kako da žive solага. Благодарам на убавите песни. Благодарам и вам. До сега имате снимано 6 албуми. Последниот е Шприцер. Так. Потоа имате 5 видео записи од Не. последниот албум. 8. 8 веќе. 8. Кога? 8, 9. 9. Еве последниот ви го донесов. Одлично. Тоа е многу за последниот албум. Па, малтене секоја песна спот. Супер. Нема да кажам дека се многу високо буџетни, дека и дека тоа е не знам како снимено, него е снимено е од едноставна причина да се обележи песната, а да биде така урбано, фино, да не и да не претеруваме многу, да не, нели знаеме што е високо буџетен спот. Ние ги прифаќаме вашите спотови, така да ни треба високо буџетен спот за По мене господин Миле. спотот треба да биде во функција да песната живее, да и кога не може да стасате нели на сите телевизии, да е малтене така, треба да се појавите па за да биде пуштена песна, него во некоја што знам, пауза или музичка емисија да се пуштат за да се чујат. Одлично. Ние имаме една никогаш Значи, тие се како албуми, многу песни не се ставени на носач на звук, оние од поодамна што се снимани. И 3 DVD-а се извадени од концертите, зашто секој албум си има дупли момент. Така. Вие сте задоволни И од сите ова 10 нови снимки староградска музика од ова поново време, она старото има многу снимено. Знаете ли колку точно песни имате до сега Па снимено? над 100 се. Над 100 се, да, над 100. Отлично. Бројка е. Бројка е. Штета дека не се завртени сите, не им е посветено доволно внимание на сите, но и не можете на сите. Затоа и велам и секоја година албум и тоа е можеби претерано, но такво е времето брзо да морате да работите. Мислам дека е 2 песни годишно се доволно за да се завртат добро. Но рековме, модерно е времето, брзо е времето, динамично е времето и брзо нели доседуваат тука се многу канали YouTube и па ајде ново и така да се снима нон-стоп нешто ново. Многу често кога разговарам со повозрасни пејачи кои што имаат зад себе кариера, знаат да кажат дека македонската народна песна го нема тој сјај како што порано го имал. Јас сум нели помлада од вас и меѓутоа мислам дека го имам осетено она време кога се слушала македонска народна музика. Моите родители дома ја слушале таа песна со дело на Валандово, на Цветници, каде што се знаело дека има концерт, дека има фестивал и се купувале карти. Не знам, 3 недели сигурно претходно ќе се купеа карти за Валандово. Така, Сега што се јас случува? некако излега го фатив последниот воз, зборувам за неканиме Цветници 99 па 2000. Изглед тие беа таа година беше некако и како последна во која што фестивал остави хит. Порано од секој фестивал имаше барем по 5 хит. Зошто е тоа така? Зошто сега не може? Искрено да видам, не знам, честопати сум размислувал зошто е тоа така. Дали треба да се направи еден малку рез, да се застане, да се застане едноставно, дали се презасити или правиме музика која што е неинтересна за публиката. Не знам, не можам да го најдам модусот. Имаме наплив, по друга страна имате наплив од соседството, песни, пејачи. Да, секоја чест некому кој што е, да, и добра и квалитетна песна, но има некој кој што наистина не можам јас да ги слушам. А тоа па проаѓа кај публиката. И сега, знаете, не знаете каде е клучниот проблем, каде е клучот на да се заштитиме ние сами како себе. Мислам пак ќе кажам дека застапеноста на музиката, па каква и да е, некогаш е лоша, некогаш е добра, но ако ја има почесто, сигурно нешто и ќе се одвои. Сигурно и нешто ќе се запомни, не знам.
каква песна вие не би отпеале? Па не би отпеал песна со лош текст, пример. Која е според вас, ако сакате Па да не споменете? не би именувал, но не би сакал текст кој што нема приказка, нема содржина, нема порака и така. Сега Бргу кога беше Цветници помина, ве немаше таму. Да. Дали настапувате сега по Паузирав. фестивали? Оваа година паузирав, иначе на Цветници го сакам тој фестивал затоа што и таму пораснав. Го сакам од единствена причина која е единствен фестивал кој што и ден денеска се свири и пее во живо. Се е во живо, се со голем оркестар, убаво е да се пее со голем оркестар. Но оваа година направив пауза, мислејќи дека треба малку да одморам фестивалите, малку да ме снема. До година ќе повторно ќе се појавуваме. Се надевам дека да, или ќе го припремаме концертот така да мислам дека ќе видам доста заангажирано околу тоа, да се направи екипа, да биде малку поразлично од оние 3 направени, нека биде овој малку поразлично. Одлично, јас ве поддржувам за концерт, ве поддржувам и за фестивал, меѓутоа може фестивалот да се скокне ако имаме концерт. Да. Некогаш во некои емисии од Фолк Естрада имаме игри, некогаш ги прескокнуваме, меѓутоа овој пат ќе може ли една игра со вас? Ајде. Доврши ја реченицата. Животот пишува роман за. Животот пишува роман за животот. Фестивалите во Македонија. Не мора со еден збор можете да расширите. Фестивалите во Македонија ги има многу. Зошто така тажно тоа го кажавте и Па ги има многу. дали Навистина ги треба да има. малку да се направи? Затоа реков, треба малку рачно да се крене и малку да се одморат и силите, и авторите, и пеачите, и се. За да се биде крал со круна, треба да се случи... Крал без круна. Браво! Да се биде самохран родител во Македонија е Предизвик. од Господ побарав. Се. Цветници 2000 година. Мекани? Кирил Манчевски е Барт. со моите боеми ќе се разделам кога Па не би се разделил искрен да бидам никогаш. мојот роман се вика Роман. Ако слушаш таму некаде. Ако слушаш таму некаде, тебе ти ја пенам, некани ме. Сакам да се одложам за Одолжам. Сакам да се Одолжам. одолжам. Па кому ако не најголемиот? Нему. лек за невреме е Лек за невреме. Лек за невреме е за невреме. Да го излечиме невремето. ќе го изличиме. Па се надевам. Некако. Се надевам. Јас сум непоправлив оптимист некако. И се надевам дека ќе биде добро и дека ќе тргнеме од некоја точка мртва, не знам како да ја наречам. Ќе треба време да помине, затоа и преска неслучајно реков, може би премногу има музика, па некоја затоа велам треба малку да се издишат работите. Балонот го пумпате, мора да пукне ако нон-стоп го пумпате. Треба и малку да го издишите за да земе душа, затоа што и авторите се што попрво да направат. Не знам, пет се фолк фестивали, 5 се, што знам, забавни фестивали, каде што попрво да пуштат музика, да конкурираат и така натаму, но најбитно е кога се прави музика нарачка за човекот, за пеачот, тогаш мислам дека и песната има најголем успех, затоа што, пак ќе кажам, го правите и ви ја прават песната по вашиот терки и профил. Имам чуено дека многу ги почитувате рок бендовите. Да, Дали знаете сакам, сега да запеете некоја
рок песна. Како не. Дали се случува тоа на вашите свирки? Да, секако, како не. Лепи сол, чина ме Да, бистра вода, тоа е. Тоа е за мене милината песна, една нели? од подобрите, да. И од таа генерација на, што знам, Лепи сол ми е, нели, култна група која што навистина правеше музика и прави, за жал веќе нели не постојат, но како поединци они сите функционираат на свој начин. Ги почитувам луѓето кои што оставиле позади себе, нели, труд и квалитетна музика. Има многу бендови од тоа време, оние гаража бендови кои што свиреле по тие матинеа, забави и така натаму. Лева патика од тоа време. Имаше Драган Мјалковски, еден исто пејач кој што е по мене исто квалитетен од забавната музика во тоа време, и она бивша Ю естрада која што и тогаш нели сме биле Југославија, па се слушаа како бендови, што знам, од ЕКВ, од Дугме, од Шола, од Ривља Чорба, Бајага, Значи си ги почитувате Атомско рок склониште и бендовите, така. рок музиката. Слушавме, нели, растевме со таква музика, но да не ги занемарим и овие другите, кои што е и Кирил Манчевски, од тоа време ми е по мене врвот пејачко грло, кое што можам да го слушам непрекинато. Од ова поновата генерација Пепе Бавтировски, кој што наистина има што да научите таму од пеење. Има многу, Виолета Томовска од таа генерација, Сузана. Има многу, да не ги редам, некого ги Дали мислите некој од овие сега нови момчиња кои што стапнуваат на македонската фолк сцена може да ве наследи? Јас би сакал да има такво момче, но пак ќе кажам, не треба тоа момче да биде јас. Да копира, меѓутоа него да секој да биде свој како кариера. кариера. Вашата. Па се надевам дека ќе се јави некој момче кој што ќе работи квалитетна музика и квалитетно ќе пее. Би посакал, што јас сум го кажал тоа често пати, дека сакам млади луѓе, сакам луѓе кои што се квалитетни пејачи и квалитетна музика пеат. И не ми е проблем да им помогнам ако побарат и совет и така натаму. Без која песна не поминува еден ваш настап? Па, Три македонски народни песни. Не каниме, Кралот, се што побарав од Тебе Господе, на моите настапи зборувам за моите песни, од поновите Љубов, само љубов лекува, еве некако почнува веќе да пееме. Под постарите Лек за невреме, Дајте вино сите нека пијат. Има и она староградската музика која што вие кажувате. Ја пеам доста од нејзе, пеам. Или у последно време е Подрум од мајче, као така некако слушам. Јас многу сакам да кажам дека воскреснуваат тие песни повторно. Тие никогаш и не умреа. Меѓутоа се повеќе младата генерација ги бара. Да. Но пак ќе кажам, мораме малку и да создадеме квалитетна, ново создадена музика, за да младиот човек ја препознае. Господине Миле, ова е толку ни е дозволено за муабет. Морам јас да ви се заблагодарам, бидејќи бевте дел од оваа емисија, што ни ја разубавивте емисијата и што не развеселивте. Јас би сакала да ве замолам уште две песни да испеете и да се поздравиме. Секако. И јас да ви се заблагодарам на поканата и да ви посакам уште многу успешни емисии и многу сезони. Благодарам многу. Драги мои, тоа беше Миле Кузмановски. Јас имав приубав муабет и уживав со него. Се надевам дека и вие пред малите екрани. Ние се гледаме следната сабота во 15 часот и 30 минути на Сител 3. До тогаш, довидување. Знаат да прогледаат низ прсти, можат да ме сватат и кога
teško mi je tvoj te usni znat, da se sošijat na mojite, koga ljubov ta mi treba najveke. Tvoj te oči znat, da mi zamižat na greški, tvoj te usni znat, da premolča zborovi teški. Tvoj to srce znaje, da mi otvori vrata, koga život od teme natera. Možem da ti dadam se, samo noćva neka potraje. Možem da ti dadam se, da te čuvam kako očive. Možem da ti dadam se, ubavice, cela ljubav za tebe. Samo ne i ova moje prezime. Te usni znat, da me ukrada dvonokta, i samo ti je moža, da mi pružat uteha. Tvoj te zborovi lečat, i togaš koga molčiš, i treba ljubav tam, da ja premolčiš. Možem da ti dadam se, samo noćva neka potraje. Možem da ti dadam se, da te čuvam kako očive. Možem da ti dadam se, ubavice, cela ljubav za tebe. Samo ne i ova moje prezime. Samo ne i ova moje prezime. Tečeš ko reka, koji znaje što se ne čeka. Daj pod zastani malku, sekomu daj parče sreća. Naj, na, na, naj, na, na, naj, narode moj zapej pesna. Naj, na, na, naj, na, na, naj, pesna naša ljubav. Naj, na, na, naj, na, na, naj, neka vide kako treba. Naj, na, na, naj, na, na, naj, moj narod zaslužuje. Srcevom star zavet nosam, da veselam i da pejam, pesna od duša da lejam, srca nasite da zgrejam. Naj, na, na, naj, na, na, naj, narode moj zapej pesna. Naj, na, na, naj, na, na, naj,
moj zapej pesna, pesna naša ljubav. Neka vide kako treba, moj narod zaslužuje. Narode moj zapej pesna, pesna